Ова мало парче метал, кој што се нарекува хранелка за метод фидер, може да направи суштествена разлика во успехот на вашиот риболов. Помеѓу тоа дали ќе се сликате со полна када риби и капиталци или ќе си одите дома со празни раце или празна мрежа. Ајде да видиме зошто и како. Кој што можете да видите, овдека имаме еден арсенал на различни видови на хранелки. Тоа е од прилика што јас го користам во метод фидер риболовот. Ќе почнеме со флет хранелките или отворените така наречени хранелки кои што кај нас се користат масовно. Наменета за лов во поплитко се рачунам некаде, јас ги користам некаде до максимална длабочина од 3,5 максимално 4 метра. Зошто? Затоа што отворена е од сите страни. Кога ќе оставите храната, водата брзо навлегува во вашите пелети, побрзо се отвара и кога ловите подлабоко и кога ловите подалеку, прво дел од самите пелети пред самиот удар ќе падне горниот слој, да речеме, на пелетите. Многу често може да се случи и самиот вафтер да излезе од хранилката. Ако не се случи тоа, при самиот удар може да се случи додека тоне надоле, полека до дното и практички вие ја губите смислата на перфектната презентација. Значи, кој ќе падне доле, кој ќе се отворат пелетите, имате купче од храна пелети, нели, дали се само пелети или пелети со храна, и во нивниот центар во средината стои издигнат по вашиот попап или вашиот вафтер. Значи, тоа е перфектна презентација. Во секој друг случај, кога вафтерот ќе излезе надвор од хранилката, ќе падне покрај хранилката и така натаму, презентацијата веќе не е перфектна. Односно, не дека немате шанси да уловите риба, ако дојдат многу риби, ако рибата е активна и јадат, вие сепак ќе уловите риби. Тоа е нормално, меѓутоа шансите ви се намалуваат драстично. Исто така постојат и хранилки кои имаат од страната така речени ѕидови, или популарно наречени бенџо хранелки, затоа што личат на инструментот бенџо вајда, не знам заради тоа, можеби затоа така се викаат. Значи, бенџо хранелки кои што имаат ѕидови и кои што потпомагаат добро да ја држат храната. Предноста на овие хранелки што можете да ловите во подлабоко, заради тоа што самите ѕидови, пошто добро ја држат храната, и водата практички не влегува само малку од дупчињава кои што се од оздолу и од горниот дел, нели? Потешко навлегува водата во самите пелети, се успорува процесот на отварањето на самите пелети од хранилката. Втора предност е тоа што во најголем број случаи, кога ќе се отвори, мамецот, пошто е вонатре и има ѕидови, тешко може да склизне од страна и да падне, останува во центарот на самата хранилка, па така да рибата кога ќе дојде и кога ќе ушмука, го ушмукува и вашиот вафтер. Постојат и слични такви хранилки кои што немаат баш цели ѕидови, меѓутоа имаат страници, кои што може да се види, имаат страници кои што исто така добро држат храна. Ова се повеќе универзални хранилки, може да се користат за лов и на поплитко, може да се користат и за подлабоко, само кога ловите поплитко, внимавајте, не ја стискајте јако храната, затоа што страниците доста добро држат, па може да се случи да чекате 10 минути, а вашиот вафтер уште да не е излезен од самата храна. Слично е и со овие хранилки. Овие хранилки се едни од хранилки кои што јас најмногу ги користам за лов од длабоки води. Значи, зборам за лов од 6 метра па нагоре, 6, 7, 8, 9 па и 10 метра. Или на некого ќе му звучи сега тоа зборува каков метод фидер на 10 метра, но кај нас такви се условите и верувајте дека успешно се лови. Во Англија е тоа незамисливо да ловиш метод фидер на 10 метра, но кај нас се лови. Многу има странични, како ѕидови, гледате, како држачи, и кога ќе стиснете храната, многу добро ја држи храната, го успорува процесот на отварање на пелетите. Кога ќе се отворат храната, не многу се шири вака околу самата хранилка, вафтерот останува во средина, што е најбитно, вие сте сигурни кога ќе фрлите на длабоко дека вашата хранилка ќе падне доле така како што вие сте ја наместили. Нешто слично и со овие хранилки, овие личат, овие се некоја варијанта на бенџо, само со друг производител. Не споменав дека дел од хранилките имаат, така да речеме, систем за брза измена, односно, има и ова, имаат цевче, нели, тука доаѓа основното влакно, надоле доаѓа овдека за осмицата се врзува предвезот и доаѓа предвезот,
Што можете брзо да ја смените. Например, ловите со 40 грама хранилка, почнува да дува ветар, ви треба потешка хранилка, не треба да кинете се и одново да преврзувате. Низ конецот, преку овој пресек овдека или прорез, како да го речем, што го има хранилката, излегува влакното, ставате нова хранилка, ја враќате потешка 50 грама, да речеме, или 60 грама и не треба ништо да кинете. Такви се сите ИЦС хранилки од Престон, гледате, истото и ова, имаат прорез и можете да смените. Овие стапчиња, додека сум кајнив, овие стапчиња, што ги гледате на хранилките, зашто се користат? Има, гледате, помали, поголеми, подолги, пократки и така натаму. Зашто се користат? Тоа се стабилизатори. Кога ловите подалеку или на ветровито време, помагаат хранилката да лета правилно, да не лета вака низ воздухот, нели? И да падне некао што треба со долниот дел на површината, него вака или вака, тие додатно стабилизираат, овде има и перца, нели, како од пикада, тие исто така додаваат додатна стабилизација и затоа се користат. Можете да користите, нели, без ова, можете ако ловите блиску, нели, нормално ставате само гумичка и така ловите, а ако ловите подалеку, можете да користите стабилизатор, низ него се спровира конецот, нели, нормално и оди надоле низ хранилката. Колку подалеку ловите, подалеку зафрлате, ќе ви треба подолго стапче, подолг стабилизатор. Ако ловите на некои средни дистанции, ова е сосема доволен. За овие хранилки, овие се исто така универзални, стабилни се, добро летаат, добро држат, тоа се флет отворени хранилки и за длабочина некаде од 3,5 и 4 метри. Овдека ова што го гледате, значи се хранилки кои што кај нас мислам дека се многу неправедно запоставени, тоа се пелет фидер хранилки, кои што во Англија многу често се користат. Затворени се, водата може да навлезе само преку дупчињата од позади од тука. Што е нивната предност? Предноста е кога се отвараат доле пелетите, ја буткаат практички вафтерот надвор, тој излегува, нели? Вафтерот излегува надвор од хранилката и крапот кога доаѓа не може да дојде ни од тука, зашто од таму нема храна, може да дојде само од напред. И тука токму се наоѓа вафтерот, тој го шмукува и се закачува. Многу се ефикасни, кај нас, пак ќе кажам, не е оправдано се запоставени, не знам од која причина, јас ги имам користено, имам ловено, поготово на длабоко, ги имам користено овие поголемиве и имаат специфичен начин на полнење, не се полнат со калапче. Затворена од сите страни, ги штити пелетите при удар у вода, при самиот импакт, односно да не се истресат, за длабоко е супер опција. Пак ќе кажам, не знам од кои причини неоправдано се запоставени кај нас. Овдека имаме исто кавезни фидер хранилки. Кавезни хранилки кои што може да се користат и за прехранување, може да се користат и за риболов. Нели овдека се спровера најлонот, брза врска и предвезот доаѓа, носат големо количество на храна. Меѓутоа, обично се користат кога се лови поблиску, искрено да ви кажам, јас ги пробав и воопшто некако не сум задоволен, затоа што ако ловите подалеку од 30-40 метри, кој ќе да фрлите, низ воздухот лета вака. Секако лета, само не така како што треба. Зошто? Стварно не знам. Одлични се ако пецате блиску, и ви треба огромно количество на храна, а немате, например, не планирате да дохранувате или тактикате вие без дополнително со бајта прот да прихранувате, ова носи малтене 70-80 грама храна, кој ќе го наполните. Втора опција за прихранување се кафесни хранилки, значи нормални кафесни хранилки. Што треба да внимавате при нивното купување? Внимавајте да има ивица овде доле. Значи, овде доле, еве, треба да има ивица. Ако нема ивица, не ја држи храната. Ивица внатре мора да има, односно како запче. Тоа запче помага да не ја притискате многу добро храната, еве случај овде нема ивица. Ова се хранилки ИЦС систем од Престон. Направени се за да можете со истата трска која што ловите да и да прихранувате, да не морате да менувате, да носите бајта прот, или само ја вадите, хранилката со која што ловите и ја поставувате ова, ставате храна и фрлате. Не ми се допаѓа, ќе бидам искрен, од причина што
се окей, пак ќе речем за некои 3-40 метра далечина се супер. Треба ли подалеку да замавнеш посилно и подалеку? Многу често поради тоа што нема ивици, храната се истора позади. Ако ја стиснеш силно за да стои, па кога ќе фрлиш треба да чекаш цела минута доле да се отвори. Сега овде можете да видите дека имам некои така речено тюнирани хранелки, односно обични кавезни хранелки кои што се преправени. Од страна се залепени со изолир, трака, од една едноставна причина, за која ќе падне доле, водата навлегува само од позади, така да кога ќе дадам те контра, јас која ќе контрирам, притисокот на водата од позади практички ја бутка храната напред. Скоро никогаш не ми се вратила полна со храна. Има разни, поголеми, како што реков, нели, помали, ова носи скоро 100 грама храна, ова носи некаде околу 40-50 грама храна, ова носи 50, е потанка и подолга, различни. Сега, кој што можете да приметите овдека, ова е нешто нестандардно, нели? Ова е мала хранелка, која што носи 50 грама храна, практичко ова е истата оваа хранелка. Гледате, меѓутоа доле има додадено тегови. Зошто има додадено тегови? Затоа што ја користам за кога ловам екстремно далеко. Сама хранелка тежи некаде околу 30 на грама и собира околу 50 грама храна, тоа е 80 грама храна. Со бајтап род или со крапска трска нема да можете да зафрлите многу далеко. Значи не лета повеќе од 70 метра сум пробал. За поголеми дистанции треба поголема тежина. За поголема тежина на оваа хранелка имам додадено тегови, имам додадено 2, 4, 6, 8 тега, тоа е 40 грама и практички самата хранелка веќе станува 80 плюс 50 грама храна, тоа е веќе 130 грама. Комотно лета на 100 метра без никаков проблем. Гледате, овде имам само две текчиња, ова е помала хранелка, самата е многу лесна, тежи некаде околу 25 грама, со се храна тежи некаде околу 65 грама и ако сакате да зафрлите на 60-70 метра, едноставно не дека не лета, меѓутоа ако дува ветер имате проблем. Сега ќе прашате како се прави тоа, нели, сигурно. Еве ќе ви покажам, се што ви треба е, само момент, ви треба изолир трака, ви требаат ножички и ви требаат обични тегови за балансирање на гуми. Овие се од по 5 грама. Значи, ако сакаме додатно хранилка, да речеме да ја тежниме со 10 грама, сечеме 2 тега од по 5 грама. Што е битно? Кога ги лепите теговите, да ги лепите паралелно еден на друг, односно за да задржите балансот на самата хранилка. Ако го залепите овде или овде, кога ќе лета шпантриво вака лево десно и нема да биде окей. Значи треба да пазите кога ги лепите да бидат еден наспрема друг. Значи диаметрално да стојат, да бидат добро залепени. Вака. Се надевам дека се гледа. Гледате и притискате. И тоа е тоа. Сега взимаме изолир трака. Многу едноставно. И почнуваме да мотаме. Затегате колку што можете посилно. Само гледате да не ви се скине траката. И постепено одите нагоре. Што добивме? Добивме хранилка, кавезна, отежната со по 5 грама, затворена, рековме, за која ќе падне на дното, која ќе повлечеме, притисокот на водата бутка од позади и ја бутка храната напред, сета храна ќе остане доле. Кој што можевте да приметите, овде имам хранилки и кои што се инлайн, односно додадено е едно вакво стапче во самата хранилка. Можам да ви кажам дека ова стапче што се става на самата хранилка, додава страшно многу стабилизација при лета. Ова, кога лета, ако има малку ветер, знае да лета вака лево, десно малку,
и не е баш прецизно, ова е метак. Кој што сами знаете, прецизноста во метод фидер и во е многу побитна од самата далечина. Колку попрецизно ловите во една точка, толку сте поуспешни, имате повеќе риба, повеќе удари. Како се става? Многу лесно, сега да не презентирам, да не барам, пошто немам со мене баш материјал. Значи, од оздола барате центарот на хранилката, ја спровирате, доле ставате една обична стега, електричарска, нели, го стегате за да не излегува ова нагоре, ваква стега, ваква обична, електричарска стега, гледате, ова е пресечено, парче од електричарска стега. Ставате доле, за да не ви излегува, кога ќе излезете, горе ставате уште една, и тоа е тоа, ништо повеќе. Овде имаме еден трет тип на хранелки, кои што исто така ги користам за прихранување, не се пригодни за лов, баш затоа што горе има жица, па кога ставите вафтерот натре, често знае јадичката да се закачи за жицата, но се одлични кога треба да се прихрани екстремно далеко. Овдека се зима со рака и се става една топка вака пелети, голема, убаво се формира, нели? И ова лета 100 и кусор метра без никаков проблем. Ајде да видиме сега како тоа изгледа сета презентација и целиот сетап што го правиме под вода и зошто овие хранелки за плитко, да речеме како тие се однесуваат, како се однесуваат бенџо хранелките за подлабоко и така натаму и така натаму. Овдека имам врзани системи готови за да не губиме време. Отворена хранелка, предвес од 10 см и вафтер 8 мм. Ајде да видиме како сето тоа се однесува доле под вода. Да видите колку повеќе храна носат отворените хранелки од бенџо хранелките. Тоа што го кажам, што е предноста. Овие носат многу храна, добри се кога рибата е активна, меѓутоа не се за премногу длабоко. Еве сега и сами ќе видите. Че ќе ги наполнам на ист начин и ќе видите предноста и маната на секоја. Еве. Направивме. Ајде да пуштиме првата хранелка. Сам дека се гледа. Ќе почекаме малку да се отвори. Се разбира дека вие кога ќе фрлите во вистински риболов, нели? Вие кога ќе фрлите ова нема да се случи. Овдека јас ја пуштам многу полека хранелката од озгора во аквариумот. Прво вие имате удар на самата хранелка од површината на водата, кај што сигурно еден дел од пелетите ќе ви летнат. Многу често може да се случи да се отвори хранилката и вафтерот да ви излезе и така натаму, затоа овие хранилки се користат за лов на поплитко и кога не се фрла екстремно далеко. Можете да пробате и на екстремно далеко да фрлите, меѓутоа ќе треба многу силно да стискате храната и ќе треба да сте многу сигурни како ви е припремена храната и на колку време ви се отвара. Треба точно да знаете. Веќе гледате? Пелетите се отворија, вафтерот излезе, сам, перфектна презентација. Имаме купче на храна и вафтер од озгора. Затоа е метод фидерот толку ефикасен. И сега рибата која ќе дојде, рачунајте, она доаѓа на купчето храна, сака да го шмукува и вашиот вафтер и се уловува практички. И сега ќе го видите истото, само презентирано со бенџо хранилката и низините предности и мани. Што уште може често да се случи? Морате да пазите вафтерот да го ставите, гледате, иако го стави во средина, он склизнува, односно паѓа на крајот. Тоа е едно од маните на овие флет хранилки, затоа што се отворени и водата навлегува од секаде, плюс ако има струјање, многу лесно може да го бутне вашиот вафтер на страната или на самиот рап од купчето на храна, што тоа значи не дека нема да уловите риба, него ќе ви се намалат шансите, затоа што кога сте гледале подводни снимки, сте можеле да приметите дека рибата, крапот кога доаѓа од згора, доаѓа директно на самото купче храна и пробува да го шмука. И ако е вафтерот тука некаде близко околу средината, практички го вшмукува и него. Ако е вака на самата ивица или може да биде уште подалеку, сега овде рековме нема струјање овој аквариум, доле ако има струјање може да го бутне уште подалеку вафтерот, тогаш ќе го шмукне купчето на храна, вашиот вафтер ќе остане доле. Ајде да ја наполниме и другата хранелка, значи ќе ги рековме, ќе ги наполнам на исти начин, ќе ставам малце храна, нели, нормално, многу малку, колку да се покрие
долниот дел, доаѓа вафтерот со јадичката и ќе ја дополниме догоре. Овие рековме носат многу помалку храна, но предноста е што имаат страници, добро ја држат храната. Можете да бидете сигурни дека кога ќе фрлите и ова, кога ќе падне доле, практички, дека ќе падне така како што сте го направили, затоа што страниците не дозволуваат храната при самиот удар на хранилката од водата да се разлета. И најчесто вафтерот останува во самата хранилка, во самиот центар, што е многу, многу добро. Ајде да видиме. Гледате колку поспоро се отвара, заради тоа што има страници, колку побрзо се отворија пелетите на флет хранилката, колку поспоро се отвараат пелетите бенџо хранилката. Самите страници, и ги видите се ова купче колку е широко, ќе видите кога ќе се отварат овие пелети овде, практички крупчето воопшто нема да се расшири, него ќе остане вака. Вафтерот треба да излезе горе. Еве, помена некое време, вафтерот веќе е горе, кој што можете да видите. Еве, пелетите скрос се отворија, кој што можете да видите, и за разлика од овдека, вафтерот е во самиот центар на хранилката, така да кога крапот ќе дојде и ќе проба да ги шмука пелетите од самата хранилка, сигурно ќе се закачи. И ова е супер презентација, не е лошо, меѓутоа реков дека доле има струјање, нели, и може да го бутне вафтерот. Предноста на оваа хранилка е што имат зидови и многу поретко се случува тоа. Не дека не може, него многу поретко се случува тоа со оваа хранилка. Меѓутоа, не е што носи многу помалку храна и самите можете да приметите дека овде има скоро дупло повеќе храна отколку овде. Ајде сега да видиме еден трет вид на хранилка, рековме пелет фидер хранилките, кои што кај нас се неосновано запоставени, реков не знам зашто, имаат специфичен начин на полнење. Значи се полни така што со прст, нели, ја полните хранилката, еве, колку може да се види, колку се гледа, не знам. Полните вака до овдека од прилика, го ставате самиот вафтер во средината, самиот вафтер го ставате во средината, го притискате благо, благо значи, не многу, еве вака, и дотурате храна од озгора и ја притискате. Што се случува? Ајде да видиме подобро. Самите ќе можете да видите дека пелетите кои се отвараат, тие не се отвараат на сите страни, многу малку паѓа од страна, затоа што самиот пелет фидер е затворен. И во моментот кога ќе се отворат скроз пелетите, практички пелетите треба да го избуткаат вафтерот надвор. Перфектна презентација. Ако дојде од оваа страна, да речеме, нели, може да не го шмука вашиот вафтер. Тука е многу помало веројатност, овде скоро да нема како да го промаши вашиот вафтер, односно тој, ако доаѓа, мора да дојде од страната од кај што е оттокот, од страната од кај што е вафтерот. И практички го шмукува директно него. Добре е, супер е за одлични, за големи длабочини, затоа што е затворено од сите страни, ги држи пелетите, не им дава да се растураат по пат, прави совршена презентација. Да заклучиме. Во зависност од длабочината на која што ловите, во зависност од далечината на која што ловите, во зависност од тоа дали сепак дува ветар или не, треба да изберете правилна хранилка. Секако дека треба да обрнете внимание на тоа колку далеко ловите и колку длабоко ловите. Не можете да ловите вие на 7 метра длабочина, на 70 метри, да ловите со 30 грама хранилка. Таа додека потоне, ќе треба цела вечност. Ќе не можете ни да го затегнете. Ќе се помести вашата хранилка со сахрана, вафтерот може да ви испадне од хранилката или дел од храната и не сте направиле ништо. Затоа ќе ви треба хранилка потешка. Исто така, ако дува ветер, ќе
ќе ви треба, за да можете да го сечете воздухот, ќе ви треба исто така потешка хранилка. Значи, колку подплитко и поблиску ловите полесни хранилки, колку подалеку и подлабоко или дува ветар, ќе користите потешки хранилки. Кои хранилки да ги користите, рековме отворени, флет хранилки за поплитко, до кај 3-4 метра, нема никаков проблем. За над тоа, пробајте да користите бенџо или хранилки, некои од овие хранилки кои што имаат зидови и кои што многу подобро ја држат храната. Да, вие можете да ги направите пелетите многу повлажни, да речеме, и да се обидете да ги држи до доле. Меѓутоа, со повлажни пелети малце потешко се работи, затоа што малце повеќе ако ги стиснете, ако не знаете колку треба, и се направат каша и тоа доле така ќе стои 15 минути, нема да се отвори. Тоа е проблемот. Избирајте паметно, за да имате подобар улов. Бистро носите, до некое следно видео.